Петото коло во кошаркарската Суперлига на Македонија се комплетираше синоќа. Шампионот МЗД Скопје ја продолжи серијата победи на 5 поред. МЗД Скопје славеше над Фейн Индустри со 98-77. Убедливиот триумф на МЗД Скопје се надзираше уште во првиот период кога скопскиот клуб го доби со 29-13. Фейн настапи ослабен без Дарко Соколов и Марко Симоновски. Во составот на МЗД Скопје на ефикасен 116 поени беше Дамјан Стојановски. Кај Фейн Индустри американецот Камп имаше 21 поен. Возбудување имаше на дуелот во Куманово каде домашниот состав го совлада работнички со 88-86. Кумановци по првото полувреме имаа предност од 17 поени разлика. Во продолжението од мечот гостите од Скопје се вратија во игра, но сепак на крајот во завршницата не успеа да направат пресврт. Најефикасен во победничкиот тим беше Дивејн со 22 поена, Александар Костовски постигна 17, а Луковиќ забележа 12 коша. И во последниот надпревар од ова пето коло Кожув како гостиња совлада Лирија со 87-83. Следното шесто коло на програмата се игра следната среда на 24 април. Четвртфинални и полуфинални надпревари од националните купови синоќа се одиграа широм Европа. Во Франција, Евиан сензационално го изфрли Пари Сен-Жермен од купот на Франција. Тимот кој се бори да не испадне од Лига 1 го победи гигантот од Пари со 4:1 по изведувањето на пенали. Регуларното време во четвртфиналето заврши 1:1. Одлучувачки беа промашувањата на Златан Ибрахимовиќ и Тиаго Силва во пенал рулезот. Домакините се пласираа во полуфиналето во друштво на Бордо, Троја и Лориен. Во Германија пак противникот на Бајер Михен во финалето на купот е Штутгарт, кој во полуфиналниот надпревар го совлада Фрајбург со 2:1. Во Италија, римските ривали Рома и Лацио ќе играат во финалето на купот, откако Рома синоќа го победи Интер со 3:2 во полуфиналето на Джузепе Меаца. Лацио од претходно обезбеди пласман во финалето откако го елиминираше Јувентус. Две средби од четвртфиналето синоќа се одигра во кошаркарската Евролига. Тимовите на Олимпијакос и Анадолу Ефес го одиграа третиот надпревар. Тимот на Перо Антич ја пропушти првата меч топка и загуби во третиот надпревар од четвртфиналната серија со Анадолу Ефес во Истанбул со 83-72. Анадолу Ефес одигра одлично во втората и третата четвртина за победи и намалување на 2:1 во победи. Најефикасен кај Ефес беше Фармар со 17 поени, а Ерден и Савановиќ уфрлија по 15 коша. Перо Антич за 15 минути игра забележа 5 поени, 3 скока и 1 асистенција за Олимпијакос. Ејсило постигна 19 коша, во чии редови најдобриот играч Спанулис даде само 4 поени. Шпански Кахалаборал исто така намали на 2:1 во четвртфиналната серија против ЦСКА Москва, триумфирајќи убедливо со 93-72. Најзаслужен за високиот пораст на ЦСКА беше Еуртал со 21 поена, одличен беше и Немања Белица со 13 коша и 7 скока. Кај гостите Ненад Крстич имаше биланс со 12 поени и 5 скока. Кахалаборал водеше и со 34 поени разлика, но рускиот гигант во последниот период ја намали разликата. Вечерва се игра четвртиот надпревар од серијата помеѓу Панатинаикос и Барселона, каде атинскиот тим има предност од 2:1 во победи. 15 надпревари се одиграа синоќа во NBA лигата каде беа комплетирани и познати сите двојки во плейофот. Лейкерси со домашната победа по едно продолжение од 99-95 над Хјустон ги прескокна ракетите и го обезбеди седмото место во западната конференција. Јута во Мемфис загуби со убедливи 86-70 и се прости од плейофот. Тимот на Мајк Д'Антони обезбеди дуел во првата рунда со Сан Антонио Спарс. Хјустон, кој на крајот го освои последното плейоф место на западот, го чека пресметка со прворангираните на западот Оклахома Сити. Важна победа во последниот ден од регуларната сезона забележи LA Клиперси, кои стигна до седмата победа поред и славија во Сакраменто со 112-108. Со тоа тие го обезбедија четвртото место на западот и преноста на домашниот терен во пресметката со Мемфис. Крис Пол со 25 поени и 11 асистенции, Джамал Крафорд со 24 поени беа лидери кај Клиперси, додека кај кралевите во можеби нивниот последен настап во Сакраменто прв играч беше Демаркус Казенс со 36 поени и 22 скока. Па така двојките за првата рунда од плейофот се на истокот Мајами Милвоки, Њујорк Бостон, Индијана Атланта и Бруклин Чикаго. На западот ќе играат Оклахома Сити Хјустон, Сан Антонио Лейкерс, Денвер Голден Стейт и Лос Анџелес Клиперс Мемфис.